помеж во еден кумановски филм кој што се снима, кој што е за млади. Како се вика филмот? Филмот се вика На колена. Во главном тој филмот представува критика на модерното општество во кое што живееме моментално и со кое се почесто младите се соочуваат, а многу ретко некој да се справи со тоа и да проба да им помогне да излезат од темните патишта во кои што запаѓаат. Кои се тие темни патишта? Кои се проблемите на младите на денешнината? Коцката може да се каже како едно од тие поаѓањето по лошите пороци, например, наркотици. Кој треба да им помогне на младите? Па, во главном... Ако е критика на обштеството, тоа значи дека целото обштество е криво за тоа што им се случува на младите, поаѓајќи веројатно од семејството. Да, бидејќи има многу примери каде што родителите едноставно не се заинтересирани за нивните деца и ги оставаат сами да се снаоѓаат во животот, не им посветуваат доволно внимание. Нашиот филм, јас сметам дека има многу голема длабочина во која навлегува со самата таа критика. Ги обработуваме проблемите на младите за кои некако општеството нема слух, затоа ние го критикуваме самото општество. Како што се патот по кој одат младите, дека одат по лош пат, најчесто бидејќи тоа се смета за лесен пат, односно за тој што најчесто младите го избираат. И сега тука има различни видови на по кои пат одат, зошто одат по лош пат, дали тоа било наркотици, алкохол, некои слични работи, за поставување на училиште. Тоа се сведува на повеќе фактори, но најчесто е тоа семејството, потоа околината, односно најблиските другари, потоа училиштето и целата околина, на дали нашиот град, дали тоа во нашата држава. И менталитетот на луѓето е едноставно таков што многу е тешко да одиме по правиот пат кога сите, скоро се не иницира да одиме по лош пат. И затоа сметам дека ова е голем проблем кој го имаат младите. И затоа ова тематика е многу минимално обработувана. И мислам дека треба да се чуе за овој проблем на младите. Е недоволно внимание кон децата заради тоа што родителите се зафатени со работните обврски. Па да, тоа се разбира дека е тоа така, но не би можеле да фатиме едно нешто, да кажеме ова е проблемот, туку е целокупно, од повеќе страни гледано. Повеќе мали фактори и сите тие се собираат и создаваат едно, го создаваат самиот проблем. Бидејќи да е само едно што можеме да го опипаме и да го решиме, тоа проблем, тоа било многу лесно, но за жал тоа не е така. Во околината на спортската сала видов снимање на млади деца кои што одеа помеѓу веражите. Дали беше еден од нив? Да. Што снимавте тогаш? Па, во тој момент се снимаше сцената каде што сум претепуван од страна на другиот глумец, братот на Теона. Што можеш да ни кажеш за ликот кој што го глумиш? Како се вика тој лик? Каков карактер носи? Ликот кој што го играм јас се вика Петар. За него може да се каже дека ниту самиот тој се уште не се определил што сака да прави и не знае со што сака да се занимава. Во средината се двоуми со што да се занимава. Ниту тој самиот не знае каков живот сака да живее, дали да оди по добриот пат или по лошиот. Дали е на лошиот пат? Да. Да, тргнат е на лошиот пат, но пробува да се врати на вистинската патека во животот. Веројатно ќе му успее. Дали ти се пронаоѓаш дел од себе во тој лик кој што го глумиш? Барем одредени карактеристики, бидејќи сепак глумиш млад лик, а ти си млад човек. Може да се каже дека се пронаоѓам. Не во сите делови, но одредени делови да, се пронаоѓам во тоа. Дали ти знаеш кој пат сакаш да го водиш? Да. Кој е патот? Добриот пат. Што се случува со вербата, со верата во филмот? Дали младите луѓе ја имаат или ја изгубиле? Дали се работи за вербата во себе, за вербата во општеството? Има многу млади кои што веруваат во Господ, но не е тоа толку
не е тоа толку застапено. Исто така и Петар се уште не е свесен, не се определил дали верува или не, затоа и стои во едно темно место, изгубен во животот. Дали вербата може да ни помогне да се вратиме на добри пат? Да. Според мене мислам дека може многу да помогне во тоа. Дали ти имаш верба во себе? Веруваш дека ќе го постигнеш оно што си го замислил, својата цел? Па, може да се каже, да. Имам верба, верувам. Дали приказната е вистинска, од вистински случај, или вие измислени ситуации и проблеми за да видат вклопени сите заедно во самата приказна? Па, можем да кажем дека е вистинска приказна, бидејќи многу и честа приказна која сме сигурно сите слушнале во некоја верзија, може би некако што ние ќе ја презентираме, но сите сме ја слушнале до некој вид на таа верзија, бидејќи од муавети, од разговор во друштво, во семејство, во група на луѓе. Многу е често ова, затоа ние го покажуваме, не е ова дека се дешава еднаш во 100 години, него е многу чест проблем со кој се справуваат младите. И за, а толку нерасчуен, непознат за општеството, што наистина е страшно. Дали младите помеѓу себе може да си помогнат? Дали младите им веруваат на своите млади сограѓани да се обратат за помош? Се разбира дека можат младите да помогнат на млади. Бидејќи може би сме на иста возраст, односно сличен возраст, но секој поминал различно. Некој може да каже од своја гледна точка негов проблем како тој го поминал, за да некој друг го помине тоа. Затоа се создаваат младински групи кои што се основани и водени од млади. И многу по можеме да се соживееме со некој млад што е на наша возраст и тој да ни помогне. И затоа сметам дека треба да се создават и младински клубови, младински друштва, каде што не би било срамота да се каже проблемот кој го имаме, од било кој карактер бил. За самото кажување на проблемот нас не го олеснува. Дали се сметате себе си за некако вид на младинска организација со која што младите со приказната која што ја вработуваат ќе им помогнат на останатите млади кои што ќе се пронајдат во филмот? Па може да кажам дека ние го сакаме за да го покажеме. Организација во наводници. Па да, може да кажам така, бидејќи ние сакаме да го покажеме тоа, но го избираме патот на филмот. Бидејќи тоа не интересира, сакаме да работиме во тоа креативно поле и уметничко поле, но исто така сакаме да дадеме некоја порака. И сега ние го ова покажуваме преку филм, што е доста не е толку често, односно може да кажам дека не е воопшто истакнато. А има и други луѓе кои исто така се трудат за ова, но ги користат различни начини. Дали тоа биле работилници, проекти и слични работи, и се тоа допринесува до решавање на самиот проблем. Сега секој го избира својот начин кој има на него најдостапен, најлесен да го изведе и работи на него. Тоа се е тоа за поддршка. До каде сте со процесот на снимање? Колку што сум запознаена, сцените надвор се завршени, да. Снимате внатре. И уште колку ви остана од самиот процес на снимање? Повеќе од половина од филмот е веќе снимено и завршено. Имаме уште некои мали ситни сцени кои што треба да се снимат и потоа монтирање и тоа ќе биде се. Кој ви помага за монтажа, кој ќе работи монтажата на филмот? Продуцентот Милан Богдановски исто. Тој е исто така одговорен за тоа. Кој се грижи за костимографијата, за шминката во филмот? За шминката се грижи Нина Ивановска, Нина Beauty Spot, додека за костимографијата се снаоѓаме сами од себе. Од тоа што имаме што го носиме во секојдневниот живот. Што очекувате од филмот? Како би бил крајниот резултат? Па се надеваме дека ќе биде успешен. Имаме големи амбиции, како што рече Мила, некои се реални, некои се нереални. Сакаме премиерата да ни биде на Охридскиот фестивал. Се надеваме дека во тоа ќе успееме. Дали можеби размислувате за некои следни проекти? Во кој филм би сакал да глумиш, тоа кој глумец? Најверојатно дека ќе се работи на други проекти. Па, одреден глумец или глумица со која што би сакал да соработувам нема, но би сакал да го проширам своето знаење во полето на
глумата и да работам со што е можно попрофесионални со попрофесионални тимови во таа област. Може да кажам Леонардо Ди Каприо, Бред Пит, Джони Дип, тие ми се меѓу меѓу најдобрите глумци, нив ги најповеќе пратам од сите. Во последно време почнав повеќе да ја пратам македонската кинематографија, додека претходно тоа не сум го правил. Но се приметува дека тоа е многу затворено. Не е толку застапено како во другите земји или како воопшто во Балканот. И не е толку многу развиено, но се надевам дека тоа во брз период ќе се промени. Дали досег имате поддршка од некого и дали сте отворени за соработка и со останатите физички и правни лица од Куманово? Секако дека да, не можам да кажам не. Финансиска помош немаме, но имам многу фирми со кои што не ги отстапуваат нивните услуги, како Bad Style, кои што се грижи за нашите фризури, Studio Photo Plus. Отворени сме за секаква видна помош, финансиска, било каква, секоја помош е добре дојдена и нас не е тоа од големо значење, бидејќи имаме амбиција, но не сме толку многу поддржани. Сето ова што работиме е ниско буџетно и сами вложуваме труд во тоа и се трудиме да успееме.